Нашите истражувања, кои се направени преку Евроатлантскиот совет, покажуваат дека како организирани студентите, односно младите, помалку учествуваат во тоа што значи придонесување за евроатлантските интеграции, а од другата страна добиваме бројки, односно проценти, кои се про НАТО над 70%. Меѓутоа, преку 80% неорганизирано, не се организирани студентите, односно младите, во тоа што значи евроатлантски интеграции. Така што ова истражување ни покажува дека ние треба да разговараме повеќе со студентите. Студентите всушност ќе имаат можност, нели, да се запознаат со резултатите од овој проект и да се запознаат потесно и поблиску со евроатлантските вредности и со евроатлантските интеграции. И секако се надевам дека во иднина студентите ќе имаат можност да се приклучат, нели, на активностите на Евроатлантскиот совет, кои што меѓу другото предвидуваат исто, ако добро се сеќавам, симулација на НАТО самити, нели, кои што се вклучени и студентите од Република Македонија од разните универзитети. НАТО е витален и стратешки интерес на Република Македонија, значи интерес на сите граѓани, оти НАТО како институција не значи само воена компонента, туку политичка, економска и социјална. Кога велам економска и социјална, значи НАТО значи развој, НАТО значи стандард, подобро здравство, работни места, поздрава економија и така натаму. Се покажа анализи дека сите држави кои беа за членот во НАТО, една година подоцна беа, значи, три или четири пати зголемени странските инвестиции, што значи развој.